Добар ден, Елена. Главна тема во моментов во Македонија на политичката сцена се потезите на Дуј, односно новата опозиција која што предходно важеше може би за главна во македонската власт. Очигледно, тешко се справуваат со моментите дека се во овие моменти во опозиција. Дуј најавува одредени потези со кои што би го срушиле легитимитетот како што велат на моменталната власт од албанска страна во Македонија. Дури се говори и за некаков ветинг кој што би бил поддржан од меѓународните партнери. Токму на оваа тема ќе го започнеме разговорот со првиот човек на македонски концерт Петар Богоевски. Добар ден, господине Богоевски, благодарам што прифативте гостување на Алфа телевизија. Според вас, на што личи тоа, дали нормално Дуј која што има сомнеш за големи криминални минатите години да бара некаков ветинг? Провокациите на Дуј и нивните измечари ќе продолжат. Последната беше случајно со косоварката Вљоса, сега е со ветингот и ќе продолжат уште низ атаки. Ние не треба да паѓаме на тие провокации и би апелирал и до пријателите од вреди да намалат паѓање на провокациите на Дуј и апелирам и до медиумите да се стави на игнор комплетно Дуј. Вече сите нивни обеди се во насока само да се спасат од кривичен прогон. Околу ветингот, нека не се секираат Дуј, ќе добијат правда и правичен ветинг, но македонските институции да не се кријат зад некакви си меѓународни партнери и приказни за меѓународен ветинг. Такво нешто на планетава земја не постои. Премиерот Христијан Мицковски предупреди дека Дуј спремале еден вид дестабилизација во државата и од самата партија на Алија Ахмети кажа дека спремале протести од септември. Дали според вас е нормално во парламентарна демократија како што Македонија партија да спрема протести бидејќи едноставно е во опозиција? Протестите се демократско средство и малку важно е дали Дуј ќе протестира. Многу поважно е ние да се сконцентрираме на нашите приоритети и да ги исполниме оние ветувања со кои излеговме пред граѓаните и добивме на изборите. Едно од тие ветувања секако беше да се спроведи барањето на Еврокомесарката за човекови права на Советот на Европа, а тоа е повторно отварање, односно поништување на амнестијата во Македонија и повторно отварање на хашките случаи. Али Ахмети паничи, бидејќи Европската Унија бара да биде спроведен во Меѓународниот кривичен суд во Хаг. Ние мораме поради европските интеграции, ако ние почитуваме Европската Унија, ако ние сакаме вистински да се интегрираме во ЕУ, мораме Али Ахмети да го испорачаме во Меѓународниот кривичен суд во Хаг и мораме правно да ја затвориме 2001 година. Тоа е паниката на Дуј, меѓу другото и криминалот, екскриот криминал, во кој се тотално пропаднате сите функционери на таа партија и амнестија за тоа нема да има. Дали според вас Дуј важи за партија која што имаше меѓународна поддршка долги години? Дали Дуј се уште има таа меѓународна поддршка или може би странскиот фактор веќе бара одговорност за оние сомнежи за криминал кои што ги имаме тие години? Таа меѓународна поддршка повеќе на ниво на МИД во Македонија. Суштинска е народната поддршка. Во овој момент Дуј ги изгуби меѓународните партнери и соработници и се наоѓаат по некои ојлевци, дојлевци, како тој советникот само наречен професор од Америка, кој се обидува дополнително да го влоши имиджот на САД и на Европската Унија во земја. Ја мислам дека Дуј не треба да се перцепира како ништо друго, освен како една мафија формирана после војната во 2001 година и злоупотреба на албанската етничка емоција за доаѓање на власт во земјава и за лично богатење на тие функционери од таа партија. Ви благодарам, господине Богоевски, за овој разговор. Тоа беше разговорот со првиот човек на македонски концерт Петра Богоевски на оваа актуелна тема која што ја одржава во однос на она која што Дуј го најавува поради тоа што во моментов таа партија замина после 20 години речиси во опозиција, најавуваат некаков меѓународен ветинг, најавуваат протести од септември од причина поради тоа што биле опозиција, а новата власт од албанскиот политички блок според нив немала легитимитет. Елена,